Значи, од 100% на сумата што ќе ја добиеме, ја делиме на 80% за нас, што ние ќе делиме 40-40, 20% за вас. Од тие 20%, 75% ќе одат за опрема, останатите 25% ќе идат за вас. И здраво, бациња, и добре дојдовте во ново видео. Денеска сме тука со Слик и имаме нешто многу битно да ви кажеме, поточно да ви известиме за еден многу важен проект кој што ние решивме да го направиме. Мислам дека ова поише е за вас него за нас, ама и за нас е колку што е и за вас. И сепак поише е за нас. Да. Ама и за вас е. И за вас, да. Не заборавајте дека е и за вас. Значи, колку и да е, пак е и за вас. Иако е поише за нас. Да. Не е битно. Да. Значи, битното у тоа што сакавме денеска да го најавиме е... Јас и Стојан решивме да направиме еден тим и што ќе се состои од поише јутубери што ќе можете и вие да аплицирате. Ќе ви кажеме за тоа попосле. А тимот се вика Зелена коприва. Значи, нешто што ни текна така рандомно да го правиме и мислам дека добро ќе испадне. Ќе помагаме и хуманитарни акции ќе се одржуваат. Да, секако. Значи, не треба да имате некаков експлицитен контент на социјални мрежи, као сликички, као такви некои ствари, као да пушите нане или нешто. Значи, битно е само, значи, да сте вие. Што треба да имате као квалификација, као што треба да поседувате за да можете да се пријавите во нашиот тим? Тоа е две очи, глава, раце, нозе и тоа е. И органите внатре да ви се скоро сите на број. Иако не мора сите без бубрег, значи, да, без бубрег. Скоро сите може на број, и без бубрег, не е проблем. Значи, треба да пратите CV, CV-то се состои од име, презиме, слика од вас од четврто одделение, да, и видео кај што ќе се представите и линк од вашиот мејн канал кој што си го имате. Од тој момент навака вие ќе бидете под нас, ако ве одбереме. Да, додека ќе има разгледување, ќе има и потесни кругови, ќе се врши у три кругови. Еве, ние имаме еден одбрано. Чика, кај си бе, чика? Дојде, бе, ојде, бе. Ти реков да не го примеме. Да, бе, ја реков. Значи, овој ви го земаме за пример као еден од кандидатите што ги одбравме. Пративме на сите јутубери, пошто ни треба, знаеш, поголеми јутубери. Да, прво им пративме на поголемите јутубери, затоа што е битно да им пратиме прво на поголемите јутубери за да добиеме поголема публика. Тоа е најбитно нешто кога се прави тим. Така да затоа он прифати. Ова беше unlisted видео, значи unlisted видео направивме и го праќавме по јутубери кои сака да се зачлени у Зелена коприва. Како се викаше? Ја. Да, ти како се викаше? Чика, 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 чика. Он е Чика Тандер. Он Чика Тандер прифати, да, и сега е дел од нашиот тим. Он е првиот, он е првата коприва од овој тим. Така да го очекуваме во се поголем број. Се надеваме, може да си идеш. Што, цигара сакаш? Да. Не, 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 малце, де, малце, малце. Ајде. Ние не сме ко овие други што пушат. Ајде туку. Subscribe. Ајде, ајде, ајде. Да, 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 ќе им кажеме после, после ќе им кажеме. Ајде. Значи, ќе имате линк од неговиот канал во дескрипција, но побитно од тоа да се сабскрајбнете на неговиот канал, да се сабскрајбнете на заедничкиот канал, поточно нашиот канал, и да станете коприви. Да, да станете коприви. Ќе има Вода ми се пие. Да, ама, ма, брат, ги затвори чешмите. Е, па, брат, брат, ајде. Брат, ајде, оди, не негде, најди вода, најди чешма таму. Реков да не го примам. Ајде, ама не. Значи, ќе има три кругови, како што кажа мојот колега Слик. Ќе биде прилично тешко да се одберат, но гледајте вака. Значи, кога би пратила Марте видео, дури она би успеала да влезе во ова. Значи, лесно е да се влезе. Значи, само треба да оставите кратко био, некој CV, као форма на CV, кратко био треба да оставите, значи, број телефон, возраст, слика внатре, ако можете да вметнете. Сега ви шефот ми вика, кири ќе ја сме земале после 100 грама. Брат, снимаме, бе, ало. Абе, оди, оди, е последно опомена, значи, сериозно ти кажувам. Шефот ми се јави, бе. Добро, бе, иди, иди, ајде, шефот. И рече цигари. Добро, ќе му земеме, ајде. Значи, не е толку тешко да се влезе во овој тим. Значи, само да ви ги објаснам. Треба да напишете CV, значи кратка биографија, значи од кај сте, што сте, телефонски број. И од вашите родители, за да може да се јавиме ако правите проблеми. Друго видео, кажавме, кај што треба да се, истото тоа што ќе го напишете таму, да го кажете пред видео, за да видиме како изгледате воопшто, да видиме црти на лице, она. Како ве сака камерата, Да, да видиме како се понашате пред камера. Сега знам што ве интересира, највише ве интересира за плаќање, така? Парите се најбитни. Да, знам сега. За парите не се секирајте, направивме една шема, јас и он, што мислиме дека ќе биде ферска за сите. Значи, од 100% на сумата што ќе ја добиеме, ја делиме на 80% за нас, што ние ќе делиме 40-40, 20% за вас. Од тие 20%, 75% ќе одат за опрема, останатите 25% ќе идат за вас. Јесте, тоа ќе бидат малце пари, може некогаш ќе биде пола денар до денар, но гледајте, имаме дури фора и како да ги поделите тие пола денар. Значи, нема, ќе се исплаќаат се у монети, за да можете да си ги сечете монетите на пола. Не исплаќаме у банкноти, пошто страв ни е да не се запалат. А, тоа е кривично дело. И ќе ги даваме у монети, што монетите можете да ги сечете на пола и кога ќе соберете две исти парчиња, ќе можете да ги споите за да ви испадне едно. Да, значи кога ќе се пријавите во тимот, освен договорот ќе добиете уште едно ливче со инструкции како да ги сечете правилно парите и кој лепак да го користите потоа за да може да ги споите двете парички и да создадете една паричка што ќе може да си купите нешто од Рамстор, на пример, од ова, од она, и нема да приметат, дури толку добро ќе биде исечено што нема да приметат. И да бидат и валидни. Така со тој лепак ги прави валидни. Ние имаме специјални договори и почнавме да бркаме и спонзорства за зелена коприва. Значи, све е, значи, како што треба направено, според сите стандарди, значи, све е да иде, адвокати фативме, значи, све е направено како што треба. Значи, не се плашете за сите легални. Ако сте под 18 и сакате да се учлените, ќе мораме да збориме со вашите родители да потпишат. Така беше и со, како се викаше? Чика Тандер. Чика Тандер, да. Отиде некаде, купува нешто, не е битно. Значи, освен плаќањето, кога више завршивме со плаќањето, сега ќе ви кажеме за вашите обврски кон нас, поточно кон нашиот тим, поточно заедничкиот тим. Кон нас двајца, пошто ние сме Ние сме главните, значи. Да, ние сме главни. Нашата поента од овој тим е не само да создадеме тим, туку и да создадеме луѓе кои што ќе ни трчаат по гзот. Значи, кои ќе можеме да им се јавиме, затоа и се броевите ставени во тоа CV-то, за да може да ви се јавиме едноставно вие да си бидете у ВЦ. Во кое било време? Значи, што и да правите у ВЦ, да се спиете, да сте со девојка, значи се јавуваме, ало, доаѓај, Копил, ти доаѓаш, значи не ме интересира што правиш, не те прашувам дали можеш, ја ти кажувам доаѓаш и ти имаш 15 минути законски според договор да дојдеш. После 15 минути плаќаш од сумата која што ти се исплаќа на крајот на месец. Вие ја кратиме цела сума. Значи, ако земаш пола паричка, пола денарче, банкноти ќе земеш четврт денарче, може и некоја помала таму, не ги знам дропките тие такви работи. Значи, не е битно, ќе земете помала сума од таа што треба. Постојат калкулатори, ќе искалкулираме ние све, имаме и математичари кај нас. Имаме и потенки камчиња за бруселицата, за помали делчиња, знаеш, се јадат. Да. Мислам дека све покривме, така, колега? Се покривме, значи, мислам дека бевме доволно јасни, ќе ми биде многу мило ако има се поголем број пријавени на ова. Само нема забушавање. Ако ви се јавиме, значи доаѓате, а ако не, пошто по договорот стои дека вие ни ја потпишувате душата на нас и вашето целовкупно време, така да можеме да ве тужиме за многу пари, така да ве молам, немојте да забушавате. Исто така, ако мислите да го напуштите нашиот тим, треба да платите поени, односно казна, која што ќе се Значи, колку субскрајбери сте, значи, вака е, ја смислив таа шема, извини колега што не ти кажав. Значи, колку субскрајбери сте добиле на вашиот канал, ги претвараме у евра и толку треба да ни исплатите. Значи, ако имате 1500 субскрајбери, треба да ни платите 1500 евра. И плюс ќе треба да направите видео кај што се извинувате зашто сте си отишле од нашиот тим. Поголема ќе биде казната ако отидете од наш тим во другите тимови кои што ги имаме низ YouTube во Македонија. Тие конкуренции. Тие другите конкурентни тимови, тогаш казната е уште поголема според договорот. Особено ќе се множи и со 100 ако влезете у некој наркомански тим. Може и по 1000 ако е, да, по 1000 ако е за наркомански, а ако е за некои неба таму скајови, тогаш можеме и да простиме, пошто не ни се многу конкуренција тие. Да, значи подобро ви е да влезете у секта него ли у тим. Да, боле да влезе, да. Значи, боле ви е да влезете у секта да се убиете него ли у тим да ви влезе. Да. Значи, сериозно ви кажувам, боле ако више сте црни ружи таму, ако више сте решиле да дојдете тука кај нас у тим, јеби га, наши сте до крај на животот. Да, значи потпишувате исто како да сте потпишале со ѓавол. Вие сте ни потребни за ние да станеме нешто повише, а тоа е да станеме богати и познати. Значи, без вас немаше да бидеме ние. А без ние нема да има ни вас. Да. Значи, ние сме тие што ве правиме вас. Да запамтите, ние сме number uno тим Зелена коприва. Значи, стварно очекувам да се пријавите, имате линкови доле во дескрипција, пратете ни мејл, пратете ни видео, значи слободно можете да ме контактирате ако сакате. Не, не контактирате, се заебавам. Нема да ви вратиме, значи само пишете ни во мејлот и Да, во мејлот пишете, пошто ако ни пишувате на приватните, нема да ви вратиме, пошто сме многу дигнати. Да, многу сме дигнати, не се замараме со фанови, значи кур ме боли што мислат другите за мене, едноставно. Да, исто, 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 и ја не мочам надвор. Брат, нам надвор. Значи, како и да е, како и да е, значи, тоа беше тоа за ова видео и да ви кажам само уште нешто. Мамнете му клоца на subscribe копчето. И ако некој ве закача, мамнете му бокс. Се надевам дека Не викајте нас ако ве закача некој. Се надевам дека целите кон вашите соништа, затоа што ние целиме кон нашите соништа, нашите соништа кои што кажав се да бидеме познати и многу богати со ваша помош. Така да вие ако сакате да бидете како нас, треба да бидете со нас, иначе ќе бидете против нас. Да, ако сте против нас ќе го јадете. Да. Ај чао. Ај чао. Леле, колку гадно изгледов. Леле, колку гадно изгледов, не, леле.